посебна чест Ditët përkujtimore. да ги одбележам почетокот, да го одбележам почетокот на деновите за спомен на 550 годишнината на смртта на националниот херој на Албанците, но и на сите народи кои што го сакаат мирот на Балканот. Skënderbeu është figura më emblematike. Скендербег е најемблематичната фигура на Албанците e popujve të Ballkanit. и на народите во Балканот, на Балканот. Frymëzim në shekuj ka qenë për të gjithë Инспирација низ векови за сите потиснати народи. Skënderbeu mbetet figura Скендербег qendrore останува централна личност për të gjithë liridashësit, за сите што го посакуваат мирот. Sot me krenari И денеска достоинствено, со гордост, Marrëveshja e Ohrit është можам да кажам дека и самиот Охридски договор е всушност скендербегски дух, во духот на Скендербег. Dhe me krenari И со гордост ne këtë figurë të madhe ние оваа голема личност përkujtojmë, përkundër asaj që ја одбележуваме денес. Kanë bërë përpjekje në vazhdimësi И покрај тоа што постојано било какви окупатори се обидувале да избришат сѐ од колективната меморија на Албанците за нашиот национален херој, të mos lënë да не остави траги, sepse paraqiste затоа што претставуваше kujtesa e tij rrezik меморијата за него për të gjithë ata që претставуваше ризик за сите тие кои што се обидуваа да воспостават, да ги окупираат овие предели на Балканот и посебно на тие на Албанците. Затоа, уште еднаш, со голема гордост го помниме, како што сме го одбележувале со векови од многу поети, филозофи, писатели, piktorë të mëdhenj dhe i freskët, уметници, i gjallë, и денеска споменот за него ќе остане свеж и жив во целата наша меморија, не само денес, туку и на следните генерации, и уште многу повеќе за нас, Албанците во Република Македонија, духот на Скендербег преку Охридскиот рамковен договор. Господине Ахмети, зошто организирате еднопартиска манифестација за еден волку значаен лик, за почеток на централна манифестација, камо претставници од другите партии и на македонците и на албанците? Ky është organizim dhe asnjë nuk përjashtohet nga Ова е organizime të tilla. организација, никој не е исклучен од такви организации. Јавна беше поканата исто. Edhe thirrja ka qenë e hapur.